One scotch, one bourbon, one beer. One scotch, one bourbon, one beer. Абре, дечки, како не ви е досадно постојано да гледате во телефонот? Ја на ваши години дома не се прибирав од играње надвор. Дедо, сега сме 21 век. Ние сакаме да играме на телефоните, а не надвор. Децата надвор не се интересни. Е, што, вие нешто сте посебни и поинтересни. Добро, дедо, ај остај не да си играме. Стварно, дедо, дај остај не. Е, дедо, дедо бе, абе. Се прошетајте со децава околу. Дедо, ама после ќе ни ги вратиш телефоните, така? Ќе видам. Добро, добро, ајде да одиме да се спремиме и да тргнеме. Ама сум среќна што не определија да бидеме ангели на финалот. Јас исто. Ама види, кога да чуваме, нема никој. Слушам нешто. Некој како да доаѓа. Ајде да видиме. Здраво, дечки, добро дојдовте во новото издание на Снајди се па живеј. Ајде по мене. Ајде, пазете тука. Дивината е многу опасна и има секакви диви животни. Пазете тука да не се сопнете, не закајки. И еве сме тука со мојата банда. Еве вака. Огнот е потребен многу за во дивината за преживување, но може да предизвика и многу несакани последици, на пример, кај шумата, запалување и така натака. Но, за да направиме оган, ни требаат три работи: камења, дрво и суви лисја. Затоа, ајде, банда, да се расподелиме и да одиме да најдеме камења. Ајде по мене. One more nip and make it strong. I got to find my baby. Takes all night long. One scotch, one bourbon, one beer. One scotch, one bourbon, one beer. Shoo, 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 baby. Shoo, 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 baby. Ba, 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 baby. Da, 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 papa's off to San Francisco. Don't cry, baby. Don't sigh, baby. Ba, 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 baby. Da, da, da. Здраво уште еднаш, дечки. Е, ајде по мене да ви покажам како да запалите оган. Еве вака, како што гледате тука, ги имаме сите материјали потребни за да запалиме оган. Но во дивината се пали оган со камења, но во овој случај не знаеме како да запалиме. Затоа имаме кибрит. Повели и кажи ни сѐ што знаеш за кибритот. Значи, ова е кибрит, е составен од едно тенко дрвце и фосфор. Значи, нас ни се намокри, нели, како што знаете, бидејќи не го ставивме у кеса. А треба да се стави во кеса, мислам, препорачано да се стави во кеса, за да не се случи вака како што се случи нас. Но јас понесов храна, ама заборавив кеса. Значи, тоа, ако гледаш малце логично, е моја грешка, ама не е битно, за наша среќа имаме други, имаме запалка, имаме и други работи, со кои би можеле да го запалиме огнот. Ви благодарам. Во овој случај нашиот ни падна во вода и не можеме да го запалиме. Запалка. Повели, претстави се, како се викаш и што ќе ни кажеш ти за запалката? Значи, запалката е многу опасна, иако има јаготка на неа. Ти благодарам, Мила. И повели, последниот гостин за вечерва е Георгина Алексовска, јас глумам во друг филм, ама тука помагам. Добро, ти благодарам. Најдобро да имате суви лисја, потоа потенки дрвја, потоа уште подебели дрвја. И тоа ќе помогне многу во палењето на огнот. Но, ако дојде во случај за да запалите оган и за да не знаете како да го изгаснете, освен со вода, ама ако немате вода околу, можете да земете е вакви тука како што гледате, тие се средства за гасење на оган и тие помагаат за гасење на оган. Но Тие растат, како што гледате, на повеќе дрвја, ама сега тука само едно имаме. Сега за сега. Оф, дечки, ама се уморив. А ние да не се изгубивме? Па можно, ама не верувам, бе. Дечки, дедо Ванчо дома ручек ни готви. А ние ручек ќе бидеме на некој вол. Абе, не грижете се, имам добар план. Помош! Помош! Вистински сме загубени! Помош! Помош! Не се зафркаваме, бе, молам, помош! Браво. Изгубени сте? Сега ве пронајдовме, ајде по мене. Јело престои да наместам кадар. Добар ден, драги гледачи. Денеска во оваа епизода „Снајди се па живеј“ ќе ви кажеме како да ги одредите страните на светот со помош на стап и сонце. Еве, сега моите другарчиња ќе ми помогнат. Како што знаете, сонцето изгрева на исток, а заоѓа на запад. Значи, на една полјана, песок или земја, во случајов ни е трева, ќе ставите еден стап. Еве сега ќе обележиме сенката. Еве, ќе почекаме одредено време. Се чека отприлика од 15 минути до половина час. Потоа се обележува померувањето на сенката од стапот. Еве сега се помести сенката и ќе ја обележиме. Сега го имаме правецот на двете позиции, од исток кон запад. Сега мојот другар Филип ќе ви објасни. Бидејќи веќе ги обележивме местата, кога гледаме право е север, а позади е југ. Ете така, драги гледачи, тоа е денешната емисија „Снајди се па живеј“. Абе, луѓе, стигнавме. Е, супер, снимате серио? Да, бе. Види, снимавме, види колку добра снимка. О, е, вие снимивте? Вие снимивте? Да, бе, дај види. Што снимивте? Е. Многу ви е добра снимката. И вас ви. Фала. Здраво, јас сум Теодора. Здраво, јас сум Грегори. Јас сум Драгана. Здраво, јас сум Кјара. Знаете. Јас сум Филип. Здраво. Тебе. Дечки, знаете ли што се деси сега? Ние се изгубивме во шумата. Како бе? Е, како? Епа, одевме и така, телефоните ни ги зема, одевме се. И немавме како да се снајдеме. Кој ви ги зема? Епа, ајде им помогнеме на другарчиња. А кој ви ги зема? Па ние се загубивме. А кој ви ги зема телефоните? Па дедо ни, бидејќи многу седевме на телефоните. А, ја не знам. Кој седи на телефоните, видиме? Седи. Кај се задржаа девојчиња околу? Дедо, дедо, ние стигнавме. Ние, дедо, имаме многу да ти раскажеме. Добро, научивте нешто ново. Да, научивме една многу важна лекција. Сега нема толку да гледате во телефон. Па нема да ни се потребни толку. Сега телефони не имате.